Истава пита може да се наречи чупава ката, бушава ката, како и да сакате, али тоа е иста пита у различно пакување, само што горниот слој на место мазен, е рендано тесто и така печено. Еда маргарин на солна температура, морам да користам, во принцип не сакам да користам маргарин, пошто не е здрав за јадење, али у случајов го користам затоа што тестото станува по-меко, сипкаво, ако користиш путер станува по-тврдо, добивате као бисквит тесто, што оваа ситуација мене не ми одговара. Значи, еда маргарин на солна температура, длабок сад за матење, постојат продавници кај што може да најдете поздрава варијанта на маргарин, односно произведен поздрав процес, али тоа оставам на вас. Јас користам најобичен. Му додавам една шолја шекер, една шолја млеко, две жолчки, едно јајце, пола шолја зејтин, прашак за пециво едно пакетче и 800 грама брашно. Рака и влагам. Замесувам едно тесто. Кога ќе почне да прима брашното, му додам и малце екстракт од рум. За подобра го размесам, оди на површина. Го делам на два дела тестото. Ово оди на страна, си чека ред. А од ова отварам. Сега можете со сукало, можете и со раце, не ви се мешам, ја ќе пробам со сукало. If tomorrow comes. Го монтирам у ростерот и сега си го обликувам. Кило и пол јаболки, зелени, кисели. Многу битно. Секогаш купувате кисели јаболки кога печете, за да добиете некој баланс. Со печењето киселоста се убива и доаѓа таман. Ги љупам. Они ќе почнат да оксидираат, ама многу-многу нема да мислите, пошто сека кодат на печење. 200 степени, го ставате, се подпече малце, да фати корка, за не ми губие сокот од јаболките. И си продолжувам со љупење. Ги рендам на најкрупното. Корка испечена, јаболчиња изрендани и ги редамо разгоре. Шекер ставам долно колку се покрие површината. Цимет, исто така, фулбаа количина, јаволко и цимет се сакат. Друго тесто, го отварам. Со вишокот, опачинат од ножот, 200 степени, доека не зарумени. Од прилика околу 20 на минути. Направете го, изедете го со пријателите и око да не ви трепне. Се гледаме.
Чао!